Zašto mi mnoje carstvo to nebesno? Blaženi se oni je što plaća. Zašto ti kje se uteša? Vlaka se znamo. Sičko je na red, kako vi kje kratovci? Ki je za vašata muzička grupa, što je jake podarujena knjiga, što sa Sokratovskite pesmi. Znači, imamo možnost, laga se da se raširimo s ovo. To je predsjedatel na... Gospodin. Rapuditor. Znači, čekajte samo da ga daremo. Ja i za vas kje nam jedna Merhaba. Poštovanje, merhaba. Efendi. Pušti me svjetlo, Igor. Efendi, Stefo. Ajde, si. Prvo da podaremo knjige. Knjigata na suvo ja daš ili so pesna? Ne, ne. Prvo, pesnata ki vidim kukite gore. Most mi zidale, devet majstora, dene gocira, sole vetrakja. Sve gocira, To je za Kratovo, za ovoj grad. Da, je ne, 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 Стерче ке ни разкаже нешто и за Кратово. Сега ќе повели, седи да се скомплетирало. Ајде, страши да бидам постој. Не, ја нема да седу. Бабичките вика седна. Ајде, седнете бабичките. Бабичките седим, ајде. Ајде. А тука со нас е и првиот председател на овој еден ден пиле. Стоја, не знам дали го знае. Не го знае. Вака се, значи, кој е за Софија е три дена пешки. Кој е за Солун е три дена. Паузата ќе биде у куќата на кмето на Кюстинеша беше Гюргенчев. На Динчев. Значи, там ќе правим пауза. Фамилијата што се биле старократско семејство, се се бавиле со трговија со басма, со текстил, и како едно семејство што може да живее и неговиот родак го носи името Методи токму од фамилијата Ѓурѓинчев. Како е Кедоели како? Ѓурѓинчев е само Светлана. Да, значи јас сум од Ѓурѓинчев и Кратово. Значи Светлана, знаеш за кого правам? Да, Светлана што е во Софија. Тоа е нината куќа што е купена. Иначе за новиот простори сосед го купиле газијата, солта, газијата иде од Влашко од Софија према Кратово, солта доваѓа од Стоби од Солун. Значи една путна врска од мрежата. За да се посети една земја, прво треба да видиш јадењето, пиењето и музиката. Значи, државата е најсилна со фолклор, представување, прање, интересите, традицијата, добре дошле, песни. Значи, секој не може да биде песнопоец, секој не може да биде играорац, секој не може да биде оратор, секој не може да биде хирург, секој не може да биде... Иначе да ви кажу, и тоа е една жива истина, животна желба на дедото да биде поп унук. Со сила да ставија поп у Бловци почина. Значи, секој не може да биде хирург. Со сила убавиња не бива. Не бива. Така да, вие сте на овие у една просетка, во една стар град, што според Канчов, на овие простори, после Софија иде Кратово, па трете Охрид. Значи, така се напишени Северна Македонија. И ако ги погледнете фотографиите на Тодор Славчев, 43-та година, или архивите говорат, филмовите, точно ќе видите за еден стар град, дека со архитектура, иначе у наше денешно време е кажено времето застанало, нема куќите са исти. Еве страшко 30 години, ако сакаш да поминеш куќите, ни се прави, ни се... Значи тоа е... Като Велико Търново, както е, што застопени къщите, така тук. Дека, да си нашиски да кажем, дека е православниот дел, дека нема муслимани католици,
nema ekonomije, nema... Samo biznes. Da kažem srče, da. Deka nije, sme ograničeni so vreme. Da. Znači nije tuka možeme da bideme najdosna do 2 i 10. Da. Znači, od 3 sata po probišti pa imame zakažano. E se, neka bide dobre došlica, da se vidi kako da. Se zelo. Ajde, sprobajte go ova. Sprobajte go ova. Ali kak je na ideli ga? Ja da bi tu grupu imaše, ali se pridružimo. Vale, strašno ti da... Ja, bez teče. A, u glavno su. Ja, ne, pa to je. To je što je... Ovo je što... To je sve... Koliko vreme ti po nedelja? Pa nisam došao. Na 24. majke dobijete pohrana, sakamo da napravimo na Cocev kamen, ali drugarski, prijateljski, jedno razdvižuvanje. Znači, trakija se na obavite vina. I na ovije prostori, deka je slonceto, deka je žitoto, deka sa vinata, i vakvite prostori ga ima i samo je grad Kratal. На обовите вина са, дека са изгастените вулкани. Значи, орасите, и ден денес Куново и Луково, ако ги правиш, значи, имаш продажба у Солун. Клинчари, ковачи, намати, тамо пронасат. Значи, новия простори са всеки път биле нещо, што може да се раздвижи. Било и за време Карпашевото въстание, запалили се бойни на Станале, разселили се Трансилвания и сега, фактически, овој дел е само чисто православие. Не може да... И луѓето не ги реновират куките, не ги правят куките. Ке видите една куке на Соломон, што е во Кюстендил, Кундурджија. Значи, самите да видите дека се новија бурни врски Кундурджија. Иначе, на обовите кола, страшали. Да, од гости за гости. Да знаете, да имаш пазарна кожа, сафтијан, е јарешка кожа. Кучешка кожа е наобова за кондури, за... ама не пушта вода. Значи, мајстор треба да направи. Значи, кожарската работилница, новија простори, треба да и биде со кој тип на кожа. И ако направу бордув, е за сирење чување. Ако направу за тарабука и за тајре, тоа е кожа со висок квалитет. Значи, јарето и јагнето не треба да се тепа, за да се направи. И ако сам кондурджија Соломон, ја на Страшкото ќе направу кондура за... За 30 години од кучишка кожа. Кучето не се поте. Пепел у кожата се ставе и се направе. Ама парите што ќе ги ноше Страшко за Белград и за Загреб, у кондурата дори има жлепче да се ставят парите. Значи да не приметне дека носе пари на сани. Значи тој са такви. И евреите дека са живеале, като отиде у месарата, ќе би дадеш воловска опашка. Волоската опашка не се купува за пари, се дава што го е теклал јунацо. А фактички волоската опашка е највкусната супа за борани и крашек да го направиш со ориз. Значи, еврејно да прашал, имаш ли живот на желба ти, Касапино? Да. Диду Солун, ја ке те одведу. Ама он цела година има без пари волоски опашки. Сите се греет на дрва, на бука. Евреите се греат на борова шишарка, озови пручки и пенушки од лоза. Значи тој не е измислено, значи тоа е на кажен. Секи дека ќе заменимо на еврејската куќа дека е, ќе се види од джако дека е од шишарки, од борна. И дека е евреите дека се живеале, дуќаните, гробиштата и куќата, и тоа е купено со цел таквата куќа за криењето на парите. Иначе куќата на три спрата, 63-та година е купена со знање од Белград дека у градот Крато има таква куќа. Иначе Абдул има документ, па Стефан Маджев е купил, што го има песната испоено Мосмиц дале на Радин. Он е автор на песната што го има напишено Стефан Маджев, што е тамбураш. Украина сигурно. Да, и у Кратово е постоял Кьор Моне, што е свирел на 9 жичени инструменти. Значи, такав. Арфа влиза ли в тия? Па, они са били нажичени, нели, за кемане, за да имат. Значи, тоа е... Тоа са таквите... Арфата струни, ме много далечно. Тоа ще трябва да тратим време на... Иначе, ти се сетяваш на Ружди. Имаше турчин, било која песна, иде напред. Било која да му се покаже, значи се иде... Тоа е дарба. Значи, он беше појач, али не е бил свирач. Значи, он е појач.
А другите са биле... Еве, кој нас укратува има едно дете, видите, ослепе, он като дојде до пчелите, само застане, значи со развиен слух, гледа дека иде, не иде, значи нема потреба да го отвара. Значи, таквите масини што са биле медицински слепи за да правят ова. Информациите София и Солун. Значи, јас сам тај што треба да ти кажа дека ти е безбедно, дека ќе идеш путување, дека ќе идеш светије, можеш да куснеш, да пинеш. Еве, од Джако дека од Борова Шишарка. Значи, ово е молитвениот дом на евреите. Тој са ни гробиштата и тој е довај сил центар, а не паѓа у очи, дека е... Значи, ние треба да знаемо, кад се оцелил еврејно, фарлил камен преко глава. Кад камен о мене ќе ми биде, така ја да го виду крато. Ама он бил под присел, но он видел дека ќе се одземет парите. Тоа се све златни франки. За моје време, страшко, кога се откупуваа гробиштата, најдеа човек со брада довде. Еве, слушай, потиснен од згора, врнало е. Потисненото згора со земјата, како пресуен. Ама не е како, например, кој нас да е монах брада, него гледа се три четврта панталони, гледа се друга форма. Значи, тоа е рабин. Значи, рабин значи, е бил. Значи, тоа се гледа дека е бил. И скоро дојде кој мене на група од Изрела, први пут сам видел жена со коса до окосала. Тоа се први пут за мои 52 години видел такво нешто. Без алкохолно. Иначе, ово е на куќата на фамилија Староградско семејство од Гюргенче и Велишанчев. 300 години е стара куќата. И тоа е дел од фамилијата на Тихо. Значи, по мајчина страна, родителите се од Кратово. Ти, дечко. Од Катјеви се. Шофер. Од кој се биле трговци на Басма и на Текстил. Страшко? Страшко уште не е влезен. Катјеви шо биле? Шивачи. Ама нешто имале тој дуќан, не знам што кажу. Десете најбогати, богати на надбогатите, се и какевите утија 10 бидикови, поменцеви, по Андончеви. Значи има 10 фамилии кои са биле со трговија богати, какевите меѓу првите 10, Анастасови, бидикови, граматикови, по Павлови, значи не е битно производството, богатството што го имат. Тоа е време да имаш шивачки дуќан, кај ќе улегнеш кој какевите, со шиено ти е палтото. Последан што е бил кој какевите, е бил младен од железница. Шивачко де какевите, да ти направе палто, панталони со шиени, тоа беа мајстори излиени. А Страило што имал дуќан тоа, кој беше тоа? Кај Радин Мост? Да. И кад се дошле германците за крај на свето, кад се кажале, он ги пречекал и виделе дека се германците. Друга култура, друг јазик, виделе дека он шивач и го оставиле на мира. Значи, он си го траже својо живот, својо леп парче си го от тој ваде. Иначе, јас сам од Шлегово, 2009 година сам го купил куќата за туризам, за бизнес. Да сме живи и здрави. Ајде да сте живи и здрави, да намножи Господ да има да се прелева. Да видиш глава, не опаш. Амин. Господи. Една снимка да се даде на светлето Бојчева да види дека има за еден градски живот и користо прилика да го поздраво и сакам една средба со фамилијата каквите од Гюргенче да направимо у август месец да се видимо кои сме шос. Има една изрека за Шлеговци. Изрека за едно село. Кој не коле, јагне, јаре, теле, прасе. Кој не јаде чкембе. Кој не пие вино, кој не руча пастрама, не е Шлеговец. Ако га прашаш, шо работиш, у која работа си, вино притучува. Ако го прашаш дека, торбата се подмишка. Шо правиш, кромит продава. И убедуе народ, не сади дјаволу куќа. Значи, тој само Шлегово га биват, на друго место не. Значи, за едно село, што е типично за еден регион. Шлегово, ќе минеме преку Шлегово. Страше. Ајде, страше. Да сте ни живи и здрави. Ајде да сте живи и здрави, да нам може Господ. Иначе, у Шлегово, отишле да копат... У Шлегово, куќа Шимширова, у Шлегово, куќа Шимширова.
Majdo moja, kuća Šimširova. Иначе, вратата е таму оригинал, собата е оригинал, ќе видите собите како што се оде, се е кал и кам. Ја повеќе пари да дозам за да го реновирам, тавниците за едно, за друго. Значи, јас сум успел за вакав тип на куќа да зему, не за да биде... Но... И сега е сезона, нане, мајчина душица, ноктец да се собира, да има ароматични билки, чаеви да се види, али... Што сол, врна, соло, соло, да, како га прави, прашува. Не, не, се кискочам. Диве, којато и да видим, ај. Е, кискочу ќе ми покажа. Ние, како семејство Шлего, сме мали, не смо давали некоја тежина за нас, дека тоа е сладкото, смокво, виното, ракијата. Како не е страшно, да дојеш, ќе пиеш вино, ракијата. Е, нели, ние сме свак дан да имамо тој. Меѓутим, како се генерациите менјат, како се однодуја, ние сме так сватили за една тежина и текоја слово фото организацијата мрежа да се заштитат нашите производи. Така е. Значи, белата сол, у Полска кој иде, белата сол е добредошлица. Ние идем днеска кад се на сол на масата и едно како се добре дојде. Значи, ја, дибеци, кјуски, еве, ке отидете да видите дека тоа е све, да се зачува една традиција што, што ке иде. Значи, семејството Гюргинчев е било едно угледно семејство, Дубровник, Солун, Софија, Сараево, размена што треба да биде и градскиот живот, користам животна прилика да се даде фамилијата Гюргинчев овде каде се собереме, да се извидеме Светлана, Тихо, Стефче, Методи, Манасови, да направиме еден враќање на еден градски сјај со стари тавници, со... Ако е за ново, јас ќе сум направил ново. Јас сакам да сачувам традицијата стара. Еве како са собите уредени со стари мотив. Значи, ја не сам стари градски фамилии, са ми дали радија, персиски килими, краповска вазна, романи. Значи, нема клима, нема заедно нешто што да се почувствува еден автентично дуби. Краповските вазни са поклон, значи, фамилии што са ми дали, еве. Иако, што има разлика меѓу некој модерна соба и во да, нема, нема некој... Да, но се е хубаво даже. Нема... Целта е да се запазе старото. Да. Новото всеки може да го направи. Точно. На еньов ден се берат... На еньов ден. На, да, се берат сутрин рано пред изгре преди слънце. Е, не може сигурно колко... то, не може преди слънце. Е, тога ще правят, за да има мирис, вкус да има угол. Не знам дали лечебно, казват, дали за мирис, да, не мога да разбера. Казват, че тогава вечерта самодивите са били и са най-лековити. Да, да, а, така, така е. Го знае ли они на датуми го имали? Да. Е, ме, това говоря. Хубава е солта, обаче той знае от кои билки да го прави. Аз като не дам пример и билката не познава шофа. Да, овде е познато по билка. Има са за повече, етак и се купим, ама нема за продаване. Нема да знаете што треба се прави, како треба се прави и така. Лозини, тако мори три кули, гради три кули, гради мори три лозя сади. Парва е кула мори за руйно, вино за руйно, Лута ракия, втора е кула мори за гойде, жари трета е кула мори за тешки сватби. Лоза, лоза на мори сама кал, дика сама кал, дика мори кал. Вала као пода,